Јас сум член на ВМРО-ДПМН и како член нема ништо спорно да бидам присутен во седиштето на партијата. Обвинувањата за моја инволвираност во настаните од 27 април се рекла казала. Вели за телевизија 24 Борис Јосифовски, генерален секретар во кабинетот на председателот Иванов, откако вчера самиот Иванов потврди дека ноќта за време на насилствата во собранието, Јосифовски бил во штабот на ВМРО-ДПМН. Во штаб бев со цел да остварам договорена средба што нема никаква поврзаност со какво било координирање на некакви активности за наводно прогласување на воена или вонредна состојба. Ниту сум информирал, ниту сум разговарал на таа тема. Колку што сум запознаен, обвинетиот посочи дека некој му кажал на некого дека тој ден сум бил во штаб, а со тоа му се создало впечаток за наводно прогласување на воена состојба. Вели за нашата телевизија Јосифовски, посочува дека за случајот веќе дал исказ во обвинителството и смета дека спомнувањето на неговото име е конструкција. Освен во одбрана на својот соработник, председателот Иванов вчера обвини дека против него лично се води хајка и линч. Иванов ги отфрли обвинувањата дека се подготвувало сценарио за прогласување воена состојба. Јосифовски го побара да дојде и да го свика кабинетот. Кога ги видовме настаните на телевизија. А каде бил во меѓувреме? Сега видам дека тој бил во партијата. По вчерашното обраќање на Иванов, дел од аналитичарите велат дека тој се обидува да се амнестира од одговорност, но дека истрагата треба да покаже каде се крие вистината. Дефинитивно еден крак од вината води кон вилата водно. Дали во неговиот кабинет или лично до него, треба истражните органи да го тоа докажат. И професорот Ѓорги Спасов се сомнева околу инволвираноста на Иванов за спречување на мирната промена на власта лани. Никогаш немал намера да воведува ниту воена, ниту вонредна состојба во Македонија, бидејќи не постоеле услови за тоа. А кога ја образложуваше причината за амнестијата, не извести дека решил да не ја користи армијата за средување на внатрешните состојби во земјата. Затоа да почекаме Иванов да се договори со себе си за тоа кога ја кажува вистината. Напиша Спасов на Фейсбук. Според аналитичарите со вчерашниот говор, председателот Иванов се обидува да се амнестира од одговорност. Дефинитивно нешто сака да скрие Иванов од јавност, во македонската јавност, сака себе си да се аболицира пред граѓаните на републиката. Веќе обвинителството ги има повикано на распит одредени личности од кабинетот на Иванов. Можно е понатака да дојде до самиот Иванов, може би. Председателот Иванов се бранеше за настаните од 27 април, но се воздржа од коментар за бегството на екс-премиерот Никола Груевски. Има надлежни институции, треба да се кажат. Кој е вашиот став? Не е прв, веќе трети он како избега од државата. Како вие го коментирате лично неговото бегство? Немам коментар. Инаку судењето за 27 април е во фаза на завршница. Последно исказ даваше обвинетиот Александар Василевски Нинџа, кој рече дека упадот во собранието бил координиран од ВМРО-ДПМН и УБК. Меѓу другите, неделава во притвор заврши и Владимир Атанасовски, поранешен директор на УБК. Па и моментално сега се работи подносно и се